Кумановската болница денеска доби амбулантно возило, донација од фирмата Балкан Груп ДБ. Министерот за здравство Арбен Таравари се надева дека во иднина повеќе компании ќе го следат примерот на фирмата донатор, најавувајќи дека и владата планира да набави 100 модерни амбулантни возила. Денеска заедно со директорот и заедно со директорот на Балкан Груп, една општествено одговорна компанија која денеска донира едно амбулантно возило за општата болница Куманово. Инаку општата болница Куманово имало четири вакви возила, ова е пето. Меѓутоа, само од почеток на годината има транспорт на околу 300 пациенти од Куманово за Скопје. Така да често се користат овие возила и да се пренесат пациентите од болница во нивните домови. Се надевам дека ќе има повеќе општествено одговорни компании кои се подготвени да помагаат во јавноздравствените установи. Инаку продолжуваме со инвестиции. Од директорот дознавам дека веќе се подготвуваат инвестиции во неврологија, психијатрија, пералната и други инвестиции кои што ќе ги, и кујната, да, која што ќе ги направи општата болница со сопствени средства. Се кажете дека општа болница Куманово ќе врши санација со сопствени средства, дали доколку има потреба од дополнителни средства ќе бидат одвоени од државниот буџет? Секако, секако. Значи, јас кажав, ако најбитните болници се тие во Скопје, Кичево, Штип и Битола, секако и Куманово, кажав, е една од поголемите болници која што дава здравствени услуги на над 200.000 жители. И мораме да имаме почит и да помогнеме толку колку што можеме на сега доста амбициозниот директор. Директорот на Општа болница Куманово, Сашо Стошевски, се заблагодари за донацијата и најави набавка на уште едно санитетско возило со сопствени средства. Да се заблагодариме на компанијата Балкан Груп, тоа е нашата кумановска компанија. Возилово, како што спомна и министерот, што кажа, имаме четири возила во исправна состојба. Секако добредојдено ни е ова возило. Во планот за 2025 имаме планирано во буџетот на Општа болница Куманово набавка на уште едно ново санитетско возило. Меѓутоа, ако стигне од министерство, ќе ги пренасочиме средствата нормално за потребите на пациенти кај што има највише потреба. Ги повикувам кумановските компании, општествено одговорни како што е Балкан Груп, да дојдат кај нас, да се договориме, имаме навистина потреба од повеќе инвестиции во болницата, да сватиме дека еден ден сите ќе бидеме пациенти тука и дека ќе ни требаат подобри услови како за вработените, така и за нас пациентите. Денеска заедно со мојот тим успеавме да донираме санитетско амбулантно возило за потребите на Општа болница Куманово. Водејќи се по фактот дека јас сум роден во оваа болница, исто така и мојата мајка успешно 37 години работи во неа. Со овој чин би сакал да ги поттикнам сите приватни компании во нашата држава да помогнат кој колку може, бидејќи заедно градиме подобро општество.